Сега да ги отвориме нашите Библии. Що мислите, во кое Евангелие? И одамна беше, не се сикавате. Лука. Лука 12 глава. Лука 12 глава, ке ги читаме първите три стиха. Овде Господ Исус не предупредува на една друга опасност. Сикавате, зборувавме на тема пазете се од заблуда или заблуди. Тоа беше врз основа на неколку стиха од 11-тото поглавје. Сега ќе видиме, ќе разгледаме еден дел од 11-тото поглавје, но нарочито почнувам овде во 12-та глава. 12-та глава Лука, значи од 1 до 3 ќе читам. Во меѓувреме се собра едно многу илјадно множество. Значи многу народ. Така што се газеа еден со друг дори. Пазите, ова, како го викаме, стампедо. Многу интересен станал Исус. Контраверзен, се кажате минатиот пат, тоа ги привлекува луѓето, толпите. Оние дискусии што ги има со фарисеите, она спротиставување на нивните учења и така натаму, и тоа привлекло внимание. Вели, во меѓувреме собра едно многу илјадно множество, така што се газеа еден со друг, почна да им зборува првин на своите ученици. Значи, покрај целата толпа што имаме, Исус првин упатува зборови до своите ученици. И еве што им вели. Пазете се од фарисејскиот квас, што е лицемерие. И потоа додава, вели, нема ништо сокриено што не ке се открие, ниту тајно што не ке се узнае. Затоа, тоа што сте рекле во темнина, ке се чуе на видело. И што сте рекле на уво во собите, ќе биде разгласено од покривите. Значи, ако една од минатите теми носеше наслов пазете се од заблуди, ова се е насловена како пазете се од лицемеријето. Што е всушност фарисејскиот квас. И пазите, овој дел се случува веднаш после ручекот кај фарисејот. Значи, еден фарисеј во 11 глава на крајот го кани Исуса, го прекинува на некој начин неговото делување, проповедање и го кани на ручек. Не знаеме со која причина, може би, нели, знаете, биле доста лукави да го фатат на збор и така натаму, но како и да е, го кани на ручек и Исус после ручекот повторно излегува и сега тука е толпата, дури многу илјадно множество, ни кажува Библијата, се газеле еден со друг да стигнат до него. Знаете, една од причините за тоа што немале ваква опрема како ние денес, па да може да се слушат до таму, па сакале да дојдат поблизу до Исуса, да слушнат што има да каже. Како и да е, им било интересно сето ова, и Исус како да им вели овде, затоа што постојано прави споредба меѓу неговото учење и сите оние кои што сакаат да го следат, да бидат негови ученици, какви би требало да бидат, наспроти учењето на фарисеите. И како да им вели, изберете дали нимки им верувате или на мене. Им се обреке на ученицата, што вели, пазете се од фарисејскиот квас, кој што е лицемерие, пазете се, значи, ова е нешто што е опасно. И лицемерието навистина е една огромна опасност. Еден христијанин, еден Христов следбеник, Христов ученик, мора свесно да го отфрли лицемерието. Зошто? Затоа што е опасно и измамливо. Ке видиме зошто е опасно, зошто е измамливо, но првин да видиме што е лицемерието. На повеќе места во Библијата, дури на околу 20-тина места, Исус, фарисеите ги нарекува лицемери. Значи, едноставно, лицемерието е поврзано со нив, ги карактеризира пред се фарисеите. И Исус тоа јасно го става до знаење, како што кажав, на многу места. Го споредува со фарисејски квас. Квасец, знаете што е квасец? Ако сте месели, леп или било што, знаете како делува квасецот? Брзо, ефикасно. Да. Значи, затоа е опасно лицемерието. Се шири и тоа има страшно влијание со се што
со кое што ќе се допре. Ако гледате по речници, ќе видите дека лицемер всушност е означен како глумец или човек со маска. И знаете, во светот и во глумата, во актерството, па и не е ништо, знаете, да затоа им даваат и Оскари, значи, навистина, некои од глумците така автентично ги донесуваат оние ликови кои што ги глумат, и тоа не е ништо страшно самото по себе. Тоа е, служи за забава и така натаму, филм, знаете, меѓутоа, кога станува збор за духовноста, во духовна смисла, во кога зборуваме за религијата, лицемерието е секојаш во негативна форма. Прочем, што би значило глумење духовност, ако не нешто што е стварно страшно негативно, не може да биде позитивно, да глумиш духовност. Лицемер е оној кој што, оно што го прави, значи надворешноста негова не кореспондира, не одговара со неговите мотиви, односно со неговата внатрешност. И е тоа го гледаме баш во, на ова вечера, односно ручек на кој што бил поканет Исус, па затоа да видиме во 11 глава сега Лука, ќе читаме од 39 стих, може и 38-иот, оти... што е поентата овде. Значи се наоѓа на ручек Исус, а фарисеот, штом фарисеот го виде тоа, значи Исус, еве, 37-иот, дека тој зборуваше, еден фарисеј го замоли, го помоли да руча кај него, и тој влезе и седна. Значи влегува и седнува. Исус не си ги измил рацете, ќе кажеме, ќе видиме после тоа. А штом фарисеот го виде тоа, се зачуди зашто тој не си ги изми пред јадење рацете. Ама, стану збор овде зона обредно мијење на раце. И интересно е што тој само се зачудил, а Исус, како Исус му ги прочитал мислите, па му одговара. Значи, тоја, Исус ја започнал конверзацијата овде. А Господ му рече, да, вие фарисеите ја чистите надворешноста на чашата и чинијата, а вашата внатрешност е полна со грабеж и лукавство. Неразумници, безумници, зар оној кој ја создаде надворешноста, не ја создаде и внатрешноста? Туку дајте го како милости на тоа што е внатре и ете, секи ви биде чисто. И е, може, 4 историјот, но горко ви вам фарисеи кои давате десеток од нани и од горшлива трева, значи надворешно се покажуваат, и од секаков зеленчук, значи толку педантни, толку точни од најситни работи, даваат десеток, а вели ги занемарувате праведноста и Божјата љубов. Ова требаше да го правите, првото, а она да не го оставате, односно второто да го правите, а да не го оставате она првото. И гледаме, значи, гледаме дека таа надворешност или внатрешност не кореспондира, не одговара на надворешност. И гледаме таа разлика овде. Исус вели, надворешност сте чисти, изгледате така, наведом, а внатре сте полни со грабеж, со лицемерие, со зло и така натаму. Значи, носење на маска надворешно на лицето или лицемерието уште се нарекува во Библијата и дволичење, што би уште и поблиску до, може би, до да се разбере што е лицемерие. Дволичење, две лица. Значи, за лицемерот важна е надворешната представа. Тоа е глума, значи преправање, како и да го крстиме. На тој начин остава впечаток, одреден впечаток пред луѓето. Меѓутоа, тоа е лажен впечаток, затоа што во суштина не е тоа што е, туку само надворешно глуми. Е сега, да видиме неколку моменти во оквир на религиозноста или духовноста, каде се може да се сретне, каде се Библијата ни го представува лицемерието. Значи, на лицемерот му се потребни погрешни стандарди за праведност. Еве, затоа читаме во Матеј 23:28, пак во контекст на ова што претходно го читавме во Лука. Матеј 23:28. Матеј. Така и вие однадвор им се покажувате праведни на луѓето,
а внатре сте полни со лицемерство и беззаконие. Вчера читавме еден пример, еве сега, со оние долги фустани во времето на Елен Вајт, толку долги што се влечеле по пот, собирале прашина и исто како фарисеите, знаете, оние записи кои што ги, оние ленти, кој подолга лента да закачи, така натаму со тоа покажувајќи пред луѓето еве колку сме ние правени, така и може и со сукната, со ваквото може тоа да ви биде намерата, односно надворешно да прикажете колку сте еве правени, а всушност натрешноста да не одговара воопшто на надворешност. Што е лицемерие по дефиниција, значи како што разгледуваме. Значи, тоа е погрешен стандард за праведност. И токму во овој контекст, во контекст на овој стик што го читаме сега во 23-28, се и оние стикови предходно што ги прочитавме во Лука 11, од 37-42 читавме, да. А во Матеј 23 глава, кај што тука сме, нели, кај што Исус на неколку пати ги нарекува овде фарисеите лицемери и слепи, значи, но пет пати вели дека се слепи, пред да започне со истите оние зборови кои што ги читавме во Лука, видите што кажа во 24 стик, значи 23 глава, Матеј 24 стик, повторно во овој контекст. Слепи водачи, 23-24, вие го цедите комарецот, а ја голтате камилата. Сега што читавме, значи дава десеток од ким, од ова, од копар, од не знам што. Значи, надворешно, цедат комарецот, значи, прецизни во се. Ама, внатрешно, голтаат и камили. Значи, надворешно оставаат печаток дека се не знам колку праведни, а уствари во суштина, во срцето, кој знае што се мислат и во некои одредени ситуации, кој знае како постапуваат, некаде кај што никој не ги гледа, затоа што ќе видиме дека всушност лицемерот е оној кој што, на кого му е важно мислењето на луѓето. И затоа ја прави таа представа пред луѓето. Да ги видат луѓето, тоа било мотивацијата и кај фарисеите. Во Лука 11 глава се враќаме, 44 стик ќе очитаме сега. Лука 11:44. Горко ви вам или тешко вам, зашто сте како гробови што не се забележуваат, така што луѓето кои што одат преку нив не знаат, односно се осквернуваат. Знаете, во Стариот Завет имате ситуации кај што ете, ако се допрете до гроб, ако стапнете на гроб, као дека сте осквернати, а овде вели, вие сте како гробови, знаете, како они е на запад, кај што само треба гледат или има само онака, малко као надгробна плоча мала, и не забележувате, не гледате кај одите, и ете, ке стапнете таму, ке се оскверните, значи. Тоа се фарисеите, како што ги опишува овде во стикот. Значи, повторно, надворешна представа, поинаква од она што е внатрешноста, или се сеќавате во Матеј 23 глава, пак да се вратиме, како таму ги нарекува, кога се опрашени гробовите, што вели Исус, Матеј 23:25-28. Пак, горко вам, тешко вам, книжници и фарисеи, лицемери, кои ја чистите надворешно се на чашата и чинијата, е од контекст на она, а внатре сте полни со грабежи лакомо, слепи фарисеи, очистија најнапред внатрешноста на чашата, за да ја биде чиста и надворешноста. Горко вам, книжници, фарисеи и лицемери, оти приличите на варосани гробови, што однадвор изгледате убаво, а внатре се полни со мртовечки коски и секаква нечистотија. Така и вие однадвор им се покажувате правини на луѓето, е во тој стих, а внатре сте полни со лицемерство и беззаконие. Значи, таа видна разлика меѓу надворешноста и внатрешноста. Две лица. Исто лицемерот има потреба од погрешни стандарди за праведност, малку тоа погоре и го спомнавме, како што гледам и во овој случај, кај гозбата, ручекот, кај фарисеот. Потребата од она обредно мијење на раците, тоа никаде не произлегува. Тоа биле, всушност, една човечка традиција измислена од луѓето тоа време.
Како што денеска имаме и денеска и во за време на пуката спомнавме некои моменти. Еве во Марко 7 глава ќе отвориме еден сличен случај кај што за учениците велат зошто не си ги мијат раците пред јадење. Марко 7 глава од први стих. И се собра околу него фарисеите и некои од книжниците кои беа дошле од Ерусалим и видоа дека некои од неговите ученици јадат леп со нечисти, односно неизмени раце. Зашто фарисеите, јудејците и сите јудејци, држејки се до преданијата на старите, не јадат ако не ги изминат раците до лактите. И кога ќе се вратат од пазар, не јадат ако не се измијат. И има уште многу друго што го примиле, да го одржуваат мијење на чаши, врчви, бакарни садови и столови и така натаму и така натаму. Сето тоа предание на старите, нагласено. И така фарисеите и книжниците го праша во тој контекст, зошто твоите ученици не живеат според преданијата на старите, туку јадат леп со неизменени раци? А тој што им вели, добро пророкуваше Исаија за вас лицемерите. Како што е напишано, овој народ ме почитува со устните, а нивното срце е далеко од мене. Напразно ме почитуваат, учејќи науки, што се човечки повелби. Потреба, затоа што лицемерот сака надворешно да се покаже колку е побожен, он има потреба од такви представи, да кажам, значи надворешни. Значи, било што е мијење на чаши, не знам, мијење на раце, надворешно, па на раскрсниците се молеле, па било што, значи, само за да ги видат луѓето. Еве, имаме една ситуација во 1 Тимотеј, ово ќе читаме од прва глава. Денеска се спомна, нели, богослужбата во католичка црква и така натаму во тие такви цркви, кај што навистина изгледа величествено, надворешно, делува некако врз човека, меѓутоа тоа е само надворешност. 1 Тимотеево 4 глава, од 1 до 3. А Духот јасно вели дека во постоснежните времења некои ќе отстапат од верата и ќе слушаат измамливи духови и ѓаволски учења преку лицемерството, е повторно, на лажливците кои се жигосани во својата совест, кои забрануваат стапување во брак и бараат воздржување од јадења, што Бог ги создаде за да ги земаат со благодарност верните кои ја познаваат вистината. Што гледаме овде? Значи, два моменти, забранување за стапување во брак, денеска се спомна, мислам, некој спомна, кај католичкото свештенство, да кажеме, застапено, па затоа имате деновија, пак излезе некоја вест таму во Хрватска, ли каде беше, педофилија меѓу свештеници, голем број на деца, жртви, што не е, значи, она што Бог го дал, или пак забрана на јадење на храна кој што Господ ја дал да се јаде. Тоа може, не знам, ете, тие пости нивни или било што, се воздржуваат од храна која што е здрава и која што е добра. И еден куп такви закончиња, да кажам, надворешни, кои што имаат за таа цел, значи, подобро надворешно шоу да прикажат. Еве, да ги видат луѓето, еве, ние колку го почитуваме Бога, еве, ние колку сме побожни. И сето тоа е за да ги видат луѓето. И ова е толку лажно, што оди дури до таму што тоа важи некојаш само за другите. Значи, во истата глава, Лука 11 глава, значи на тој ручек, тука имало и законици присутни. Ако читаме подолу, 45 стих, вели, тогаш еден законоучител му одговори и рече, учителе, кога го зборуваш тоа, и нас не навредуваш. И да, ова било навистина навредливо. Исус овде е отворен. Меѓутоа, зошто? Секако дека бил внимателен. И, знаете, ние треба да бидеме внимателни кон чувствата на другите. Меѓутоа, кога станува збор за една ваква опасност, лицемерието е страшна работа. Човек мора да е отворен некојаш и да го изочи човек. Дека е во заблуда, дека е во опасност. И ова било навредливо за нив.
да мислите да, да кажувате дека па и предходно читавме варосани гробови и така натаму и така натаму, слепци, тоа се силни зборови. И што вели Исус, тој пак им рече, горко ви вам законици, зашто ги натоварувате луѓето со бремиња, што тешко се носат, значи од таа желба надврешно да се покажат, колку се побожни, такви бремиња ги натоварили луѓето, што тешко се носат, та и вие самите ни со еден прст не се допирате до бремињата, а ги натоварувате другите. Еве сега ќе видиме други моменти. Матеј 6:2, лажна дарежливост. Матеј 6:2. И така кога правиш милостиња, не труби пред себе како што прават лицемерите по синагогите и по улиците за да бидат славени од луѓето. Вистина велам, ја имаат својата награда. Која е пак целта на лицемерот? Зошто дарува? Зошто е милостив? Да биде славен од луѓето. Луѓето да го видат тоа. Матеј 6:5, лажна молитва. И кога се молите, не бидете како лицемерите кои сакаат да се молат стоејки по синагогите и на аглите од улиците за да ги видат луѓето. Вистина ви велам, ја имаат својата награда. Лажен пост, не читаме во Исаија таму 58 глава, вика што вели, па не е тоа пост што ми е омилен. Со наведнато лице, со не знам како да ве сгазил камион, мислам, сите да видат дека постите, вие се измачувате, еде колку сте побожни. Па повторно за да видат луѓето. Дури и лажна почит кон луѓето, ласкање, знаете дека фарисеите понекогаш му ласкале на Исуса со цел, нормално пак да го фатат. Матеј 12 глава, се извинувам, Марко 12 глава, Марко 12 глава. Видите, оваа ситуација е интересна. 12 глава, 14 стих. Нели, 13 стих вели, тогаш испратија некои од фарисеите и иродовците за да го фатат во збор. И сега видите како тоа го прават. Први му ласкаат на Исус. Тие дојдоа и му рекоа, учителе, знаеме дека си вистинит и дека не ти е грижа од никого, зашто не гледаш на лицето на луѓето, туку според вистината учиш за Божиот пат. Значи Исус не гледа на лице на луѓето, Исус не го интересира мислењето на луѓето. И сега тие му ласкаат и вели, дали е дозволено да се даде данок на царот или не е? Да даваме ли или да не даваме? Потоа тој им образложува, сега тоа не е битно од нас тоа. Ласкање, лажна почит, ви укажува некој. Затоа што, ете, има некоја цел, која и да е. Лажна почит и кон себе, знаете, ги сакале првите места по синагогите, да ги поздравуваат луѓето, честолюбие. И сето тоа се сведува на едно нешто, во Матеј пак 23 глава го ногеме, 23:5, а сите своји дела ги прават за да ги видат луѓето. И потоа вели, затоа ги решируваат своите молитвени записи, тоа што го спомнав предходно, и ги прават големи ресите на облеките трената му. Целта е да ги видат, да бидат видени од луѓето. Надворешна представа за луѓето. Лажна љубов кон другите, Римјаните 12:9. Чи разгледуваме во кој контекст можеме да го видиме, да се види лицемерието. Римјаните 12:9. Љубовта нека ви биде нелицемерна. Значи може да биде лицемерна. Отстранувајте се од злото, прилипувајте се кон доброто. Сте се обиделе некојаш да глумите дека сакате некого, кога во суштина не е така, или може би имате сосема спротивни чувства от тоа. И кое е решението, сега се наметна опрашањето овде, да ја тргнете маската и да ги покажете вистинските чувства? Не. Пойдете кај Христа, па тамо разтоварете се од тие чувства и Господ нека ви го промени срцето, нека ви ги промени
чувствата, нека ви даде вистинска мотивација, мотив. Некојаш запаѓаме во лажни дружења, лажни врски, да кажам, заради тоа што сме исплашени од нешто. Промена на однесувањето во одредени околности, затоа што ни е страф од нешто или од некој. Сеќавате на една ситуација во Галатјаните, кога Петар дволичи. Галатјаните 2 глава. Видите, зошто е опасно лицемерието, дволичењето. Повеќе аспекти го гледаме, повеќе ситуации во Библијата. Галатјаните 2 глава од 11 до 13. Да се подсетиме на овој настан. Ако Акифа, значи Петар, дојде во Антиохија, му се спротистави во лице, вели Павле, зашто требаше да биде осуден. Имено пред да дојдат некои од Јакова, знаете, они легалисти, кои што се уште гледале на тоа дека сакале всушност незнабожци да ги направат евреи, а не христијани. Значи и образување и се поред. И сега доаѓаат легалистите, тој вели јадеше со многобожците, но кога дојде овие, тој се повлече, се острани заради страф од нив, од обрезаните. И тоа е тоа дволичење. И дволичеа со него и другите јудејци, така што нивното лицемерство го заведе Варнава. Еве е опасноста на лицемерието, како квасец, како се шири. Значи Петар дволичи пред браката за да им задоволи на легалистите, кои што веројатно дошле повторно да предизвикат неволи, како и порано, како што гледаме во ситуација. Значи, опасност заради тоа што сме уплашени, дека нема да бидеме примени од некоје друштво, па мораме да лицемериме и на тој начин да попуштиме во своите стандарди и да се оддалечиме од Христа и од вистината. И повторно ви е важно тоа што мислењето на луѓето, видите, се сведува на тоа. Што, дали ви е важно мислењето на луѓето и, да кажеме, репутацијата или пак суштината? Дали ви е важно Господ што мисли за вас? Е сега, да разгледаме во вториот дел од оваа наша тема, која е опасноста, зошто е опасно лицемерието? Веќе кажав, затоа е споредено со квасес, значи многу е преносливо, многу е заразно, многу се шири брзо. И тоа е заразно токму заради нашата грешна природа. И повторно ова, ова јас, ова разлика меѓу надворешност и внатрешност игра улога. Знаете, она желба да човек живее богоугоден живот. Значи, вие сте религиозна личност, вие сте во црквата и сакате да му угодите на Бога, да живеете богоугоден живот. Но се соочувате со проблем со вашата природа. И како Павле во Римејите 7 глава. Сакам, ама не можам. И што? Што предизвикува тоа? Полека, но сигурно се продлабочува оно и јас меѓу вашата надворешност и внатрешност. Сакате да покажете дека напредувате во побожност и така натаму и почнувате да лицемерите. Внатрешността е таа која што е, а надвор покажувате дека ете, вие сте некој и нешто, дека напредувате. А всушност вистинската ваша состојба е внатрешната. И се повеќе и повеќе се продлабочува тоа јас заради таа желба да бидете, да му угодите на Бога, ете, ама не наоѓате сила, нема, ја недостасува силата на Духот Свети. И затоа се случува често да после некое време да се разочарате во некого, во некој верник, брат или сестра, затоа што тој до тогаш прикажувал добро шоу пред вас и сте мислили дека е не знам колку духовна личност, се доека ете не се случи некој момент каде едноставно ке сватите дека тоа не било тоа. И дека било само глума. Откако нели подобро ќе го запознаете, ќе увидите дека е нешто сосем друго. Но ние како христијани мораме да се трудиме да го живееме она што го веруваме. Значи, да се клониме од лицемерието. Значи, дека мораме да внимаваме на нашите мотиви, затоа што тука лицемерието работи. Нечисти мотиви. Мотивите се нечисти кога вие сакате надворешно да се прикажете само. Значи, ви е битна репутацијата. И знаете колко е тешко кога, откако, да речеме, некој ете во таа борба на надворешност и внатрешността и желбата да се покаже надворешно,
ќе изградите некоја одредена репутација дека сте некој нешто во црквата, да кажеме, во христијанството, дека сте добар верник и да дојдете до момент каде што треба сето тоа да го срушите сега цела таа кула што сте ја градале. Но не е едноставно. Ама, значи, кога дојдете до момент кога треба да ги исправите тие нечисти мотиви, да се исчистите од внатре, па автоматски со тоа и надврешноста ќе биде чиста. И сега дојдете до момент да ви е побитно што ќе мислат луѓето или што ќе мисли Бог. Дали ви е побитна репутацијата или спасението? Дали ќе бидете прифатени од луѓето? Еве, нека се разочараат и сите, ако треба. Откако ќе сватат дека не сте тоа што мислеле дека сте. Ама што ви е побитно, спасението или мислењето на луѓето? И вие до крајот на животот може да поминете со една добра репутација и на крајот да бидете изгубени. За жал. Да никогаш не ја исчистите внатрешност. И гледаме, значи, лицемерието е насочено кон човекот. Како јас самиот сакам да бидам виден од луѓето. Значи, како сакам тие мене да ме видат. А вистинската служба е во дух и вистина, како што вели Светото Писмо. Значи, е свртена кон Бога. Како јас сакам Бог мене да ме види. А не луѓето. Значи, како да му угодам на Бога, луѓето тука не се важни веќе. Во таа смисла, нели? Важни се како браќа и сестри, нормално тој наш однос со нив треба секогаш да биде коректен и така натаму. Меѓутоа, не е важно нивното мислење. Битно е што Бог мисли за нас. И да, лицемерието е споредено со квасец, заради неговото успешно ширење, како што кажав, но самото ширење може да биде и бавно и незабележително, значи суптилно. И тоа исто така го прави опасно. Пак ќе кажам, тој процес на сигурно, но постепено, но сигурно зголемување, тој јас, меѓу репутацијата и реалност. Значи, надворешноста и внатрешноста. Зошто е измамливо лицемерието на крајот? Да го видим и ова. Епа што вели Лука 12 глава? Тие два стика джабе не ги прочитавме, значи затоа што досега се задржавме само на првиот, да кажеме, иако разгледавме многу други, но Лука 12 глава, ајде да ги прочитаме пак втори и трети стих. Нема ништо сокриено што неке се открие, ниту тајно што неке се узнае. Затоа, то што сте рекле во темнина, ќе се чуе на видело, и што сте рекле на уво во собите, ќе биде разгласено од покривите. Че ништо нема да остане тајно, е пораката на овие два стиха. Вие може да глумите пред луѓето, ама пред Бога не можете. Големиот брат се снима, се гледа. Тој ги знае нашите мотиви, кои што може би толку успешно ги криеме еден од друг. Има ли нешто сокриено во нашиот живот за кое може би никој не знае? Има ли некоја тајна во нашиот живот за кое што никој ништо не знае за тоа? Може имаме, меѓутоа Господ ја знае и таа тајна, го знае и тоа. И видите колку е измамливо лицемерието. Затоа што на крај, колко и да се криете, не можете да се криете. Пред Бога се е видливо. Значи лицемерието е измамливо заради тоа што мислиме дека никој никогаш нема да дознае. Никој никогаш нема да го види нашиот вистински лик. Но Бог вели дека лицемерието ќе биде, значи лицемерите ќе бидат обелоденети. Некои во овој живот, некои може би нема да бидат во овој живот, но на судот. И жалосно е ако не се покаеме за сето тоа, ако ние може би сме навлегле во една таква ситуација. Значи, затоа што сте рекле во темнина, ќе се слушне на виделина и што сте шепотеле на уво во скришните одаи, ќе биде разгласено од покривите. Сигурно не сме толку луди да мислиме, верувајќи во
вистината и во Бога, во Бог кој што се знае и се гледа, дека таму негде, ако нешто шепнема, му шепнема на некого, дека тоа нема да се чуе некогаш. И Господ може би, за наше добро повторно, може да дозволи да тоа се чуе уште во овој живот, да се разгласи. Не мора да значи, но како и да е, тоа еден ден ќе биде обелоденето. Што вели во проповедник 12.14 стикот? Познатиот стих, зашто сите скриени дела, било добри или зли, е, дори и добри дела, кои што најчесто треба да, нали, оној кој што вистински верува добрите дела и не мора да ги прави, не сака да ги прави за да го видат луѓето, Бог велики ги изведе на суд. Значи, добрите дела кои никој не ги знае, ќе бидат наградени еден ден, но и за оние кои што се зли, значи, лицемерието и други, за кои што никој не знае, ќе бидат осудени еден ден. Че тоа нема бегање. Прво послание до Коринтијаните 4.5. Што биде овој стих? Прво послание до Коринтијаните 4.5. Затоа не судете ништо предвреме пред да дојде Господ, кој ќе го извади на видело скриеното во темнина и ќе ги открие намерите на срцата. Значи за мотивите зборуваме. За побудите. И тогаш секој ќе ја прими пофалбата од Бога. Кој знае колку пати сум нагласил од овде, че една голема опасност за сите нас е да ги судиме побудите на луѓето. Никој од нас совршено не може да ги знае срцата на другите, кога ние ни собственото срце не си го познаваме. Така вели Библијата. И во тој контекст вели не судете пред време. Оставете, Господ е тој кој што ги суди. Че лицемерието е измам, односно само измама. Дори во некои ситуации кои ќе почнеме, знаете, да се изговараме за нешто. Зошто? Ете, нешто не сме направили. Зошто не? Кажуваме некојаш дори и такви глупови изговори, што дори се видливи и улочливи, ама ете, некојаш мислиме дека, не знам. Толку е тоа измамливо. Значи. Што постигнуваме со тоа? Ништо. Кога еве, Господ се знае и се гледа. Еве и уште два стика од прво послание до Тимотеј, 5 глава, 23 и 24. Прво послание до Тимотеј, 5, 23 и 24. Гревовите на некои луѓе се видливи и одат на суд пред нив, а на некои одат по нив. Исто така и добрите дела се видливи, а и кои не се, не може да се скријат. Повторно во тој контекст, да не си повторувам. И навистина треба да си поставиме на крајот прашање, дали може би сме свесни и доволно чувствителни за опасността на лицемеријето. Ова е страшна опасност, затоа Исус и предупредува, вели, пазете се. Дали сме доволно свесни, дали може би ние сметаме дека а, тоа не е за нас, тоа е за некој друг. Но навистина, која предупредува и тоа е пораката до учениците, пазете се од фарисејскиот квас, од лицемеријето. Навистина треба да внимаваме. Можеме ли да согледаме во некоја област од нашиот живот дека може би има така од квасецот фарисејски? И тоа е прашање за размислување. И еве да не заборавам и ова, овој дел исто е битен да подвлечеме проблем кој што го имале фарисеите, како лицемери. Имале една болест која што може да ја крстиме да ја наречеме греда. Знаят на што алудирам. Сите други гревови се големи, а моите не се. Е, тоа е. Само правени од фарисеј. Во реалноста имаш огромна греда во своите очи и се доека не ја остраниш, ти не можеш да му помогнеш ни на еден друг. Кај што ја гледаш раската во другиот. Затоа што ти смета гредата. Сите други гревови се големи, а вашите не се. Тоа е проблемот на фарисеите. И лицемерите, фарисеот, лицемерот не ја разбира потребата од благодат, како што кажав, свртени си кон себе, кон тоа како луѓето ќе ги видат и не им гајле за Бога, не ни размислуваат за Божите нешта. И тоа, таквиот начин на размислување, значи потребата да го задоволите вкусот на луѓето, така натаму ве прави горди, вие сте тие кои што знаете како треба некои работи се направат,
вие знаете како треба да живеете и се останато. И ова всушност значи дека не се познавате доволно себе. Оти ако е така, ќе сватите дека како и на сите, така и вам ви е потребна благодата Божја. Кој од нас може, не знам, да постигне совршенство само од себе? Никој. Доста ти е мојата благодат. Тоа го вели Светото Писмо. Меѓутоа фарисејот нема потреба од благодат. Како вели таму во синагогата параболата со царинникот и фарисејот? Што вели фарисејот? Фала ти, Господе, што не сум како другите луѓе. Што не сум како овој. А кој е оној кој што може да не освести дека живееме нереален живот? И кој може да не извади од таа нереалност? Токму тој кој што предупредува да вели. Пазете се од лицемерието. Лицемерството и формалното учествување во верските обреди, послушате овај цитат од Патриарски пророци. Лицемерството и формалното учествување во верските обреди го навредува Бога повеќе отколку отворениот отпад. Е, зашто е опасно. Е, зашто Господ предупредува. Лицемерството е пострашно од отворен отпад. Значи, од еден куп луѓе надвор, кои што едноставно не марат за Бога. И си живеат отворен грешнички живот. Ако Господ рекол да се пазиме, наистина треба да се пазиме. Кога станува збор, прашање се мотивите, значи побудите дека човекот наистина ова е тешка, сложена област, но факт е дека од тука се произлегува од срцето, од внатрешност. Джабе е надворешно што и да правиме, да рибаме, да чистиме, да ги сечеме гранките на дрвото, кога срцето не е преобразено, срцето е нечисто. Тогаш некогаш, ете, ќе западнеме во тоа лицемерие и ќе посакаме, ќе се обидуваме да се прикажеме пред луѓето, не знам, дека сме нешто, а всушност ништо. Ништо со тоа не постигнуваме. Нека Господ ни помогне да го постигнеме оно идеал, односно, оно што го веруваме, тоа е да го живееме. Знаете што кажал Исус за Натанаел? Тоа е еден убав стих. Во Јован 1.47, која се среќаваа таму под смоквата, каде беше. Вели Исус го забележа Натанаела како му се приближува и рече за него: еве вистински Израелец во кого нема лукавство, нема лицемерие. Тоа е што е. Нека Господ ни помогне да се пазиме од лицемерието и да живееме живот и да веруваме во дух и вистина, како што вели там. Нека му е слава Небу. Амин.